Обштествено-политичките и социоекономските состојби на нашиве простори во голема мера ќе ги диктираат и случувањата во музичкиот живот. Времето со една идеологија која како закана ги третираше сите новитети и помодни лудости што доаѓа од капиталистичкиот запад, сепак ќе остане запаметено по новите раздвижувања на за тоа време само навидум скромната македонска музичка сцена. Бариерите одамна беа срушени со работата и етаблирањето на вокално-инструменталните состави од Македонија на пошироките музички сцени. Улогата на бисери и безимени, кои подоцна се претопија во мощне популарните, а од денешен аспект антологиски важни Бис-Бес, создаде плодна музичка почва за појава на нови индивидуалци кои беа во потрага по нешто сосема ново за нас, а веќе широко прифатено во светот. Си беше еднаш рок во Македонија. Се случи рок музиката. Уште 1962 година. Точно пред земјотресот. Вака беше. Се формираше една група што се викаше Бисери. И една друга група што се викаше Безимени. Во тие Бисери фронтмен главен човек беше Чивчи. До денеска опаметам, во душата рокер. Такви немаше многу тогаш во Скопје, да не зборуваме во Македонија. Околу него беа собрани неколку души, а јас бе викнат како најмлад, како дете што знае да свири гитара, да свирам ритам гитара од тоа време, бидејќи свиреше еден мац, што е подоцна во Белград, завршил ликовна академија, Чивчи пееше, кој бубњаше веќе не се сеќавам, Диме Ѓурев се викаше мој драг пријател кој што свиреше бас гитара и ние функциониравме така аматерски нормално, пусто мерак по музика и мерак по рок. Ама тоа заврши. Се случи земјотресот. А земјотресот многу работи смени во градов, во држава, кај нас. Втората група беше Безимени, која што беше составен од неколку исто така познати рокери, македонски. Боро Печинов беше на сол гитара, Ламбе бас гитара, Станче ритам, после се појави Коце исто во Бисери, кој замина, што го споменав Мац претходно, Коце Иконолев, изворен гитарист до ден денеска, доктор. И така, меѓутоа земјотресот ни поремети многу работи, као да се растурија составите. После земјотресот, негде 65-та година, се формира се некако од поново да почна. Зашто се појави рокот во Македонија? Електричниот звук, ритмичко-текстуалната подлога на новата музика, но исто така и комплетниот имидж на тој нов бран, ќе започне да ја испишува новата страница од историскиот развој на македонската музичка сцена. И сега, немаме ние македонска музичка енциклопедија. Немаме од едноставна причина. Постои закономерност кога се прават енциклопедии. Се взимаат само факти. За фактите зборуваат докази. Ние во историјата на македонската популарна музика имаме многу малку записи оставени. А тоа дека јас, Петко, Станко и Јанко сме свирале во мојата зграда и сме имале група и била страхотно популарна, на која ни доаѓале 100 души, само тие 100 души може да ги заинтересира, бидејќи не останал доказ зад нас. За среќа, во еден одреден период, продукцијата на македонската радио телевизија
дали навремено сваќајки, почна да инаугурира еден посебен простор посветен на македонската рок музика пред се. Но многу доцна. Измина неколку генерации кои се загубија во просторот, во времето, остана да живеат во тоа време, тешко се снаоѓа во новите времења кои доаѓа, а тешко се носеше и со лобито кој владееше во македонската радио телевизија во продукцијата. Зошто? Затоа што таму имаше неколку продуценти кои изворедно занајчиски си ја познава и вршеа својата работа. Но тие раснаа, созреваа во некој друго време и со друг тип на музика. Речиси преку ноќ се појавуваат многобројни маорски групи на инструменталисти кои на почетокот ги репродуцираат само тогашните светски хитови, за потоа, чекор по чекор, со голем ентузијазам да се создава македонскиот рок-н-рол израз. Во аналите на македонската рок историја, една од страниците е резервирана за дел од првите скопски рок-н-рол групи, какви што беа Пламени, Шарпланинци, Пацифисти, Урагани, Вихори, Скрп, но и групата Исток, чиј идеен творец Љубомир Грбевски Джери е еден од иницијаторите и за востановувањето на манифестацијата Рок фестивал во 1983-та. Практично низ вечерите на ова манифестација, значи почетокот е 81-ва, без малку поминале сите значени групи или поединци кои што сега или наназад години значат нешто во македонската музика, тука ги направиле своите први чекори. Рок-н-ролот во македонски рамки не беше само уште еден краткотрен музички предизвик. За многумина тој остана и до ден денес филозофија на живење и авторско творење. Во 1970-та дел од членовите на тогаш популарните групи и талентирани индивидуалци ја формираат групата Република 903, која што до своето расформирање во 1975-та ќе изврши големо влијание врз трендот на формирање на рок состави со веќе профилиран музички израз и исклучителна посветеност во она што го продуцираа. Без имени го кажа тоа што има да го кажат до тогаш. Се расформиравме многу коректно, многу джентлменски и тогаш со мојот помал брат што достојано Зоко и јас и Мики Петковски, кој што свиреше фантастично на оргули, ја формиравме групата Република 903. Која видовме гитарата на слика како изгледа со оние рогови, со магнети, со сите убавини, веднаш стапивме во акција. Отидовме во чаршијата, некаде карши киното Напредок, каде што имаше еден мајстор кој поправаше и правеше музички инструменти. Го направиме нацрт, му го дадовме и тој се нафати да ги направи првите гитари. Ги направи, тие не беа совршени, но беа сосема доволни да ги можеме да ги свириме сите оние хитови што ги слушавме тогаш од познатите светски пејачки звезди и групи. Имаше убави презентации, убави свирки, убави дострели и други групи, така натаму, тоа сепак е задржан на Република 903, која што по мене беше првата што почна свири некоја варијанта, своја варијанта на джез-рок музика. Еден член од групата, братот на нашиот вокален солист Стефче Јаневски Љупчо, подигна кредит за да ги земеме првите професионални инструменти од Германија. Само како илустрација да послужи дека тие инструменти коштава толку што тој со тие пари можеше во тоа време да уплати еден мал стан или да си купи автомобил, да го купи тогаш популарниот Фичо. Во име на групата оде во Лондон со брат ми, оде во Амстердам, носевме оригинални појачала, оригинални гитари, Фендери, Гибсони, појачала Маршали, Воксови. Сето тоа беше еден звук што практично ни даваше можност да музицираме и да звучиме на како што сакавме. Двата големи проблеми ги решивме, ни фалеа уште звучници. Тоа го решивме на најнепопуларен начин. Во тоа време во Скопје над продавниците имаше звучничиња, се пушташе музика, веројатно да ги привлекува купувачите.
И ние се решивме сето тоа да го направиме на еден непопуларен начин, во една ноќна акција. Се што имаше звучти во Скопје си го присвоивме. Да не кажам сега, да не употребам друг збор, рискирајќи да бидеме фатени и сето она што ќе следеше потоа, и ден денес ми е страв да помислам, бидејќи таа полиција беше малку и по-спремна и по-мобилна и многу лесно можеа да не откријат, но ете имавме среќа. Не бевме ние арами, не бевме деликвенти во класична смисла на зборот, туку само тога си дозволивме да го направиме тоа во името на музиката. Го имавме инстинктот на мајката која треба да го надои своето дете и тука нема избор. Детето мора да си го добие својот оброк, а ние своите музички инструменти. Во својата дискографија Република 903, покрај бројните настапи и концерти, ги забележува и снимките на композициите «Со маки сум се родил» и «Не се задевај», снимени за продукцијата на Радио Скопје. Рок музиката која се создава во овој период ја карактеризира употребата и стилизираната имплементација на уникатниот македонски фолклор и неговите карактеристични ритми. Значи, у тоа време фолклорот беше голема инспирација за сите групи и сите групи го разработува на свој начин. Она што го нарекуваме модерен поп израз го комбиниравме со музичките извори од нашето фолклорно поднебе, така што тоа што го добивме беше извонредно и извонредно прифатено од публиката. По тоа време без имени и Република 903 ги обработија истите песми кои се наведени, Сидалју феномен, Со маки сум се родил, Ој Јано и така натака. Но тоа многу ни помогна авторот Јане Коџавашија, кој во тоа време беше веќе афирмиран автор, ни даде неколку интересни композиции направени на фолклорни мотиви, така што ние ги преточивме со звуците на гитарите, им дадовме еден модерен звук и сето тоа подоцна се покаже како многу успешно. Всушност не бевме ни свесни дека ние практично ја кодираме македонската поп и рок музика. Тој код значеше патока си кажи прс за сите понатамошни групи и музичари што ќе се појават. И само 10 години подоцна со таа формула знаеме какви успеси постигна Леп и Сол и сите што дојдоа по оваа група. Втората половина на 70-тите години од 20-тиот век ќе бидат плоден период на создавање на повеќе поп-рок групи на македонската музичка сцена и прелевање на нивните членови во нови состави. Во 1976 година се формира групата Тор, во чијшто состав влегуваат Александар Стојановски бас гитара, Ани Јовановски соло гитара, Гарабе Тавитјан тапани, како и вокалистите Бранислав Стојчевски и Аки Рахимовски, кој воедно свири и органа. Самиот почеток, од моја гледна точка, можам да бидам превише задоволен за една работа. Дека се уште се осеќам презадоволен што имало луѓе како Коце и Ковнамов, како Чивчи, како првите птици кои го донесе рок звукот во Македонија. Безразлично што и пред нив некој го пробал да го работи, али главнината на тој звук
испадна од такви луѓе. Тор, по која што пееше Аки Ракимовски, која нема ни една снимка, дури не му се пронајде во македонско радио, а не бари албум. Time Out, Тартиф, Пасквелија и Нова Икс, автограм со Мики Јовановски Џафер, Трн во око, Мадригали, Хаос ин Лаос, Бонтон со Дарио, Без алиби, Гром, Излез, Пеницилин, Хотел, Луи, Партер Лево, Карамела, Гром, Бете Топ, Макакус, Позиција Мат, сите тие немаат ниту еден единствен албум. Се појави помлади музичари како Патако дојде, Бодан се појавија, тогаш и Мост, тогаш работеа Брег, Мики Петковски со Гаро заедно, со Владко, значи беше така една збунувачка ситуација кој секој на секој начин сакаше да покаже, да свири. Ја сум добар или не сум добар, или сум подобар од ова, или не сум подобар. Тако беше концептот на таа борба во Скопје на соодветните музичари и групи. Паралелно во овој период на македонската музичка сцена екзистира и групата Пу, чии што членови подоцна ќе бидат јадрото на формирање на групата Лева патика. Група Пу е можеби една од првите групи после Биз Бес која почна само со своја музика. Ние свиревме исклучиво наша авторска музика. Пред тоа свиревме некој симфорок, нешто така, долги композиции, доста смели. И така потекна една идеја од Цики и Рамис Јусуфи за песмата Неправда. И сите почнаме да додаваме нешто, солото од Аријан беше, јас го смислив ритамот и така натаму, грани текстот. И ја снимивме таа прва Неправда, група Пу, во Нерези на 4 канала, во студиото Нерези. И нормално, кој секој бенд кавер, нормално следува распаѓање. Бидејќи ја и Цики планиравме да правиме музика ала Неправда, значи, у тој стил, ние ги повикнавме, знаевме у тоа време, знаевме за младите дечки, Аљо, Груле, а пред тоа дојде Бошко од Тор, кога се распадна Тор, с извином, дојде Бошко кај нас. Значи, во Пу група беше Бошко. Чак и пред Бошко беше и Гаро. Гаро, морам да те спомнам, значи, извини. После тоа заедно ние, ја, значи, Бошко, Цики, ја оформивме Лева патика со Драган Груевски и со Аљо. И почна да се емитува таа песма и одеднаш ние станавме звезди. Им се допадна едноставно на луѓето. И почна, знаете, да не гледат на Корзов, да не запикуваат. Популарноста растеше многу. Лева патика веројатно беше првиот бенд кој сними поп-рок музика и тој излезе на ломпли плоча. Беше борбата како да дојдеме до плоча. Да дојдеме до добри инструменти, а да дојдеме и до плоча. Значи, многу тешко можевме да дојдеме до пазарот. Значи, Југославија се важеше од Ниш нагоре. Музичка, на музичка сцена зборам. Кога се вратиме со готов проект од Швајцарија, каде што го миксавме материјалот, во Сузи продукција беа мощно задоволни, се погоди во истиот момент да биде Јаки Рахимовски. Во Сузи продукција тој ја слушнал, беше одушевен. Песната Можда сам луд го одушеви, посебно рече ова е најдобро диско снимено во Југославија, дечки. И така, да ви кажам, за краток период почнаме да снимаме за радио, телевизија, не знам, Загреб, Белград, Невика. Добивавме комплименти од тогашните врвни состави во Југославија. Во овој контекст, појавата на групата Лепи Сол во 1976 година ке означи и една нова ера од македонската музичка историја. Бодан Арсовски на бас-гитара, Димитрија Чочоровски на тапани, кој нешто подоцна ке биде заменет од Гарабет Тавитјан, Кокан Димушевски на клавијатури и Владко Стефановски вокал и соло гитара, ке ја формираат најпопуларната македонска група на сите времиња.
Појавата на Лепи Сол е резултат од постоењето на неколку групи во тоа време, односно поточно во почетокот на 70-тите години. Некаде во раните и во средината на 70-тите години Скопје важеше за еден центар, да речем, културен, кој негуваше прилично некакви алтернативни дисциплини, поготово во музика. Во Скопје најмногу некако се прими таа фјужен музика, тие некакви симфорок бендови, некакви джез-рок бендови. Таа музика фати тука корен. Така да 76-та година званично, на 1 јануар, започна да работи групата под име Лепи Сол. И од тогаш се бројат деновите на нашето постоење. Во групата како основачи први што бевме кои вежбавме и кои настапувавме и кои правевме снимки за тогашната македонска продукција, беше Димитар Чочоровски, кој сега живее во Австралија, на Тапани. Потоа беше Кокан Димушевски, Владко Стефановски, Живко Груевски како вокален солист и јас како бас гитара. За програмските потреби на Радио Скопје тие ќе ги направат и првите снимки на темите Етида број 3, Песна за нас и Деветка. На Скопскиот фестивал во 1977 година, групата Лепи Сол ќе дебитира на фестивалската сцена заедно со тогаш популарната Цветанка Ласкова. После низ години, премајќи се, значи пред нели ми свиревме во Брег и така натака, се створи таа група Лепи Сол, во која доминираше, значи, македонската музика. Значи, Сузалју в едно моме, значи, со Маки сум се родил, Јована Јованке, Марија и сите други песми, значи, и после сето тоа ние се определивме за Аберде Донке да настапиме на Опатија. Победата на рок вечерта на фестивалот Опатија 1978 со композицијата Абер дојде Донке, за која што ја освојуваат и наградата за најдобро користење на фолклорот во поп-рок музиката, ќе биде еден своевиден предвесник на влијанието кое што оваа македонска група ќе го има не само врз македонската музичка сцена. Тоа беше еден прилично драматичен настап наш. Присутни беа и сите уредници од од македонското радио и телевизија, големи имиња, композитори, Ѓоко Георгиев, Александар Џамбазов. Не се сеќавам дали Шпато беше. Не се сеќавам, можеби и Шпато беше. Значи, голема екипа, Масевски, Димитар Масевски. Мислам, големо друштво од Македонија, кое доживеа, како да кажам, голема радост, на некој начин просветлување, затоа што нивни бенд од Скопје, релативно млади, да не речам многу млади, направија лом тамо и сите беа горди и поносни и се разбере, ние бевме многу сретни. Во 1977 година, за продукцијата на ПГП РТБ, оваа група ќе го издаде својот прв албум, насловен како Лепи Сол, на кој од 9 теми дури 6 се инструментални. Автори на музиката се членовите на групата. Кога ние почнавме, кога ние чепнавме по фолклорот, верувајте, таа музика беше аут. Ако хард рокот од тој момент, во тоа време, и ако таа некаква алтернативна, прогресивна музика беше ин, фолклорот беше тотално аут. Поготово кај младите луѓе. Секој слободно време во музиката го користев за
некои звуци кои може да произведе басот, кои личеа на хармонија. Групата достигна кулминација со преработки на македонската народна музика. И сега ние направивме еден голем уметнички експеримент, затоа што се свртевме токму кон тој фолклор и го препознавме како нешто, како бисер, некаков, како нешто многу драгоцено, кое треба да се избруси на некој модерен начин, да се отсвири на некој нов, современ, дрзок начин, на некој дисторзиран, со многу галама, со многу страст, со многу гласен звук. Ние тоа го направивме. Најглавното од се се искарактеризира, значи, фолклорот и преработките фактички дали се во джез, во рок и така натака. 4 фантастични виртуози кои на најдобар можен начин свира својата музика на својот мајчин јазик, тоа е македонскиот традиционален ритам и непарните ритмови и се останата. Таа група Леби Сол у тоа време за Југославија беше откровењен и, како да речем, најбоља група Југославија која представуваше Југославија, Македонија цело, и мислам дека фолклорот беше отсвирен во манир на джез рок, како што они чудо невидени, како владееше Владко со гитарата, јас со тупарите, Бодан исто бас и Коки со аранжманите на клавиатури. И така да сето тоа песнице си добија некој свој облик и ние бевме доста интересни тоа време. И ми се чини се створена голема дупка заради тоа што у тоа време сите републики има некои своји групи, само Македонија немаше и ми се чини дека ние таа група ја попомнивме и видам дека се докажавме дека сме стварно најбољи и така натака. Импресивното имплементирање на традиционалниот музички фрагмент од темите на народни песни од македонската фолклорна ризница ќе остане пример за степенот до кој смее да се оди во употребата и стилизирањето на истиот. Во комбинација со интелигентното прелевање на неколку музички стилови, како што се поп, рок, джез и македонскиот фолклор, оваа група покрај веќе спомнатата Абер дојде донке, а потоа и со Бистра вода, Учиме мајко карајме, Јовано Јованке, Миле Поп Јорданов, Оган Гогори Брезово и Ајде сонце зајде, ќе создаде фасцинантно музичко доживување не само за македонската, туку и за публиката на балканскиот простор и пошироко. Иако многумина нивната музика ќе ја дефинираат како класични джез варијации на етнофолк теми, токму употребата на карактеристичните неправилни ритми ќе ја направи љубопитна пошироката музичка јавност, која не ги штедеше позитивните критики. Млади моми љубоводат, душава да точи бодат, разни бели права деца, сите ќе ги папа меца. Јас се приклучив на групата Леби Сол, за жал, само неколку години пред нивното распаѓање, значи некои 6-7 години пред нивното распаѓање, но имав среќа да работам во нивните, можеби, најзначајни моменти од нивната кариера, односно најуспешните моменти, или она што се нарекува highlights во кариерата на еден рок-н-рол бенд. Јас бев практично, веројатно, единствениот менаџер покрај Рака Марич, кој беше менаџер на Бело дугме, кој на одреден начин се чувствувал како пети равноправен член на групата, бидејќи комплетно сите одлуки околу нашите настапи, околу издавање на албуми, околу патување, околу општо целата продукција ја правевме заеднички на работни состаноци кои беа многу чести. Значи ние имавме малтене по еднаш, два пати неделно борд митинг на кој сите седнувавме, договаравме и се сослушувавме еден со друг кој што мисли. А што се однесува до музиката на Леби Сол, музиката ја стварам баш овдека во оваа
kao što gledate, moja mala sobica. Improvizirana, ovdje je jedan klavir moj, kada što to je mnogo mi pomoglo na ovo komponiranje to. Sada bi dodao še to, a samo neka treba da se raboti, da se sviri, da bi se postignulo to što se saka. Pesni stihovi, celi fermani. Почитувани музичари и исклучителни професионалци, секој за себе виртуоз на сопствениот инструмент, како група Лепи Сол, востановуваат и нови професионални стандарди за работење и третман по урнек на светските рок групи. За малку среќа живееме. Чукниво дрво. Ние бевме бенд кој навистина сериозно имаше турнеи, зборам за европски и светски турнеи. Значи, тоа можеби, не можеби, него сигурно Лепи Сол беше единствената и прва македонска група која имаше успешни настапи на секаде во светот. Значи, јас во својата архива се уште ги чувам плакатите на кои пишува, не знам, Лепи Сол Live in CBGB, во легендарниот клуб во Њујорк, од каде е снимен и вториот наслов под етикетата на Третуо. Тоа е еден, би рекол, албум со историско значење. Лепи Сол ги свира главните сцени во Амстердам, во Париз го свира New Morning. Со една посета на Белград имавме по 5-6 полни распродадени концерти. Да не зборувам за Загреб. Мислам дека Лепи Сол беше една од најпопуларните групи во Загреб. Тие беа тамо навистина големи звезди. Лјубљана се работеше обавезно спортска дворана, Тиволи, или се работеа крижанки. Зборам, тоа се отворени простори кои собират по неколку илјади луѓе кои постојано беа распродадени. Останатите градови, не знам, Сараево, Подгорица, тоа беше нон-стоп sold out. Југословенските турнеи беа sold out. Но оно што е фасцинантно е дека на сите концерти надвор, например на концертот во Прага, тоа беше распродадено, не можеше да се влезе. На концертот во Riverside Studio во Лондон имавме проблем да ги внесеме нашите пријатели кои беа специјално за таа прилика дојдени од Париз. Издавањето на првиот историски компакт диск Зодијак не беше само значен за Македонија, тоа беше настан на југословенско ниво. Пред тоа никој го немаше направено тоа на таков начин, со здружување на средства и човечки ресурси од самиот бенд. Во 1995 година Лепи Сол ќе го издадат својот последен албум насловен како Антологија, двојна CD компилација со преглед на нивната комплетна музичка кариера до тогаш. Својот последен концерт групата ќе го има во легендарниот клуб Милос во Солун, пошто секој од членовите тргнува по патот на самостојни музички кариери. Лепи Сол ќе ја збогатат македонската музичка продукција со дела од непроценливо значење за македонската музичка култура. Во својот период на постоење од цели 20 години, групата Лепи Сол забележува продукција од 13 плочи албуми и 4 CD изданија, како и бројни концерти во земјата и во светот. Тежнеењето кон подлабока музичка експресија ќе ги мотивира Лепи Сол во постојана потрага по нов музички израз. Членовите на оваа група во многу нешта ќе бидат репрезенти на новите светски трендови во музичката култура кај нас. Сакам да кажам дека Лепи Сол културолошки се исклучително значајни за ова поднебје и не само за ова, и за пошироко. И во одредени прилики љубам да го спомнам еден цитат на Владко Стефановски кој велеше:
на прашањето како се чувствувате сега, кога Македонија се осамостои, па така како да се вселив од шестособен во еднособен стан. По 30 години од нивното формирање, а 10 години по распаѓањето, на огромно задоволство на публиката која никогаш не ги заборави, групата повторно ќе се обедини во својата оригинална постава. Бодан, Владко, Гаро и Кокан во 2006 година, дочекани од музичката критика со комплименти и наслови од типот повторно лебоманија и по 30 години повторно величествени. На турнејата, организирана во најголемите арени на просторите на некогашната Југославија, исполнети до последно место, повторно потсетија дека нивната музика и толку години потоа има универзална вредност и димензија. Абе, јас со Сариевски кој се запозна, бе, човече, бе, ти знаеш каков типче беше тоа, Сариевски. Он je pеше Ljeljana kučka ne dojde. On je pеше uči me majko karajne. A ja pеше и Zajko Kokorajko, da je jedna duhovita pesma. Zboram za 6. godini, za 7. mjesecu. Kučka Ljeljana ne dojde. Тие продукции, тоа што се направени, тоа е... Како звучи тоа? Како звучи тоа? Тоа е недостижен идеал. Имаше нешто во таа музика, се разбира, почити кон новите звезди, уметници, пејачи, почит, респект. Меѓутоа, за мене лично, стрелката директно во срце ме гаѓа. Штом ги слушнам тие гласови, тие продукции, тие... Дури, ја не сум одел многу по архивата на МТВ да копам тамо, да барам. Мене би било доволно да пуштам Радио Скопје. Македонско радио, Радио Скопје. Сега тоа се вика Македонско радио, меѓутоа Радио Скопје е за мене затоа што се емитува од Скопје за Скопје. Знам дека и преку океан го слушаат таласот на бранот на Радио Скопје, меѓутоа врзан сум ја емотивно за таа куќа и за тие фреквенции. Појавата и делото на оваа група ќе остане темел за инспирација на новите генерации на инструменталисти и автори на поп-рок музика, испишувајќи ги најблескавите антологиски страници од развојот на македонската музика досега. So